Во Дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Механизацијата е целосно посветена. Започна и процесот на дезинфекција во Стајковци и останатите поплавени подрачја. Во редното авионско прскање против возрасни форми на комарци во поплавеното подрачје. Уште еден проблем се појави во Стајковци. Цревни и кожни заразни заболувања се регистрирани кај десетина жители. Охригени активно ја покажуваат хуманоста на дело. Хуманитарни концерти, хуманитарни пунктови на повеќе локации. Поплавите за некој се момент за докажување на човечноста, а за некој ништо друго освен обичен профит. Деновиве особен револт кај граѓаните предизвика цената на гумените чизми, кои после поплавите се продаваат по двојно повисока цена. На Охрид и Дебрца донираа за настраданите семејства поплавените подрачја. Ова се само дел од настаните кои ги обработуваме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денешниот ден. Привремена евакуација на жителите од Стајковци, се врши дезинфекција на поплавените подрачја. Охриѓани не застануваат, се донира на многу пунктови, се прават хуманитарни концерти. Хилари Клинтон и Трамп се препукуваат поради исламска држава. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната телевизија У2 е во 16:30. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија У2. Интензивно се чисти водата, калта и ѓубрето од домовите во поплавените скопски реони, а започна и процесот на дезинфекција. Изјави денеска министерот за труд и социјална политика Дима Спасов директно од Стајковци. Според него, механизацијата е целосно посветена на теренот. Продолжува интензивното чистење на терените во Скопско. После вадењето на водата од домовите и санацијата на кал и ѓубре од домовите и улиците, започна и фазата на дезинфекција на куките, дворовите, улиците. Според министерот за труд и социјална политика Дима Спасов, во моментов континуирано се чистат улиците, отпадот постојано се префрла од дворовите на улиците, а механизацијата е целосно посветена, истакна тој денеска при посетата на Стајковци. Спасов додава и дека истовремено започна и процесот на дезинфекција. Како што рече, околу една четвртина во текот на вчерашниот ден беше покриена во Стајковци, а се очекува да бидат завршени уште три четвртини во текот на денешниот ден. Денес имаме околу 70 машини, багери, скипери, камиони мали, големи камиони, трактори со приколици, непречено да работат и да функционираат. Исто така над околу 1000 работници од сите краеви на Република Македонија, волонтери, заедно со сезонски работници кои што ги испратија општините и комуналните предпријатија, како и државните институции, како ЕЛЕ, Македонски шуми и останати институции, рамо до рамо со жителите на Стајковци, чистат од куќа во куќа, од двор во двор. Според последниот брифинг кој што го имавме, над 90% од куките, во куките е извадена водата, што значи веќе вода во огромен број на домакинства во Стајковци нема, со помош на 150 пумпи кои што ги обезбеди владата и секако со огромна помош на војската и на населението кое што живее тука. Механизацијата е целосно посветена со голем фокус на улиците каде што имаш кои што беа најпоплавени, куките и домакинствата кои што беа најоштетени. Во исто време започна и процесот на дезинфекција. Околу
една четвртина во текот на вчерашниот ден беше покриена. Околу во Стајковци очекувам околу три четвртини да бидат завршени во текот на денешниот ден. Министерот најави дека истовремено се реализира препораката на владата за сите деца до 13 години, жени, бремени жени, стари лица привремено да се преселат со цел да може оперативата непречено да продолжи. И Охридската градинка Јасна Ристевска изрази хумана шанса и простор за сместување за околу 28 дечиња од поплавените реони. Се очекува деновиве да стигне информација за точната бројка на дечиња кои ќе се засолнат тука и кога би требало да пристигнат. Започна да се врши привремена евакуација во скопското село Стајковци. Надлежните апелираат жителите на поплавеното подрачје да се сместат на друга локација, додека трае мерката за дезинфекција на нивните домови. Од институциите порачуваат жителите на Стајковци да се сместат во домовите на свои роднини и пријатели, а доколку немаат каде да се обратат кај службениците од Министерството за труд и социјална политика кои се наоѓаат на терен. Надлежните апелираат жителите да го напуштат селото, за истото да може што побрзо да се дезинфицира. Од Обштинската организација на Црвениот крст веќе понудија сместувачки капацитети за дел од жителите од поплавените подрачја. Председателот Точков вели дека доколку има потреба, ќе се најдат и дополнителни сместувачки капацитети. Уште првиот ден, секако нашите ресурси беа на располагање на Црвениот крст на Република Македонија, ние кажавме дека нашиот објект од кој што го користиме во Велестово го ставаме на располагање до 20 август, за жал, бидејќи до тогаш е слободно, после тоа имаме некои, но доколку има потреба и ќе се организираме и понатака. Значи, го ставаме на располагање за 30 луѓе кои што би можеле, би сакале да дојдат овде да се евакуираат. Исто така со Црквата Света Петка во Велгошти стапивме во контакт и тие ни дадоа на располагање 15 места за луѓе кои што сакаат. Веќе е тоа процесуирано уште во вторникот во Скопје. Имавме некоја најава дека 15 на луѓе ќе дојдат, но се откажа пред се заради тоа што им е далеко, не сакаат да бидат подалеку од нивните домови во блиската околина, ќе бидат најверојатно евакуирани и сместени, но ние остануваме со нашите ресурси, со нашата желба и волја да помогнеме. Во редното авионско прскање против возрастни форми на комарци во поплавеното подрачје, односно од Бутел до Илинден, Арачиново, Ченто, Стајковци, Страчинци, Црешево, Инџиково, Виниче, Смилковци и на другите населени места кои што се поплавени, ќе се реализира утре во периодот од 5 до 9 часот, доколку временските услови го дозволат тоа. Како што соопшти од град Скопје, денешното закажано прскање е одложено поради нестабилните временски услови и силниот ветер, кој ќе го попречува летањето на авионите и разнесувањето на средствата за дезинсекција. Уште еден проблем се појави во Стајковци. Цревни и кожни заразни заболувања се регистрирани кај десетина жители. Најголем број од нив се деца, а заболени биле пријавени и во Смилковци. Од вечерта, 6-8, екипите на итна медицинска помош се на лице место. Во текот 24 часа, во текот на денот, се врши прегледи на пациентите во загрозени подрачја. Денеска од 7 часот са бајле, до сега има преку 50 пациенти. Обично се работи за хронично болни. Дел од нив се прегледуваат на лице место, им се дели или ампуларна терапија, или таблетарна терапија. Тие што се потешко болни се хоспитализираат со возило на итна медицинска помош. Обично пациентите се жалат на покачан крвен притисок, стрес реакции. Сеа периодов има и цревни инфекции. Ние колку можеме делуваме на терен, идеме и по домовите на семејствата, им да делиме совети покрај терапија. Многу е битно луѓето да внимаваат, да конзумираат флаширана вода, да внимаваат на исхраната, причистењето на домовите да користат ракавици заштитни и маски, за да не дојде до ширење на инфекции. Обично возраста на пациентите, обично се жалат повозрастните пациенти, тоа се тие хронично
болни, но има и помлади пациенти со појава на цревни инфекции, симптоми, како диареја, покачена температура, болки во стомакот. Дали се појавиле некои пациенти со кожни инфекции, какви се тие, како може да ги пуснат, да дојдат навремено, да ги лечат, да ги третират? Значи, кои се првите симптоми на кожата што може да ги приметат за да се упатат до најблискиот лекар? Значи, симптомите најчесто се чешање, промена на бојата на кожата, црвенило. На лице место присутни се и лекари од кожната клиника, значи има и кожни лекари. Има и такви случаи на кога што се појавуваат и кожни болести и колегите од кожна клиника реагираат. Како да се справат граѓаните со мртвите животни што може да ги најдат на било кој чекор во моментот во Стајковце? Битно е граѓаните да него сами да него допираат до битокот, да повикаат стручни лица од агенцијата за храна и ветерина, кои што понатака ќе преземат соодветни мерки, значи до битокот да не се допира. А Охријани и понатаму активно ја покажуваат хуманоста на дело. По многобројните хуманитарни акции и донации од различни институции и индивидуални граѓани, Обштинската организација на Црвен крст од Охрид продолжува со својата безрезервна подршка за настраданите со граѓани. Млади волонтери во поплавените села од врата до врата ги носат собраните донации со цел да бидат сигурни дека сите ќе добијат соодветната помош. И итната медицинска помош од Охрид, уште од почетокот на непогодата, со две возила на терен, учествува во обезбедување здравствена помош за настраданите. Неодамнешните катастрофални поплави во Скопско за некои граѓани се момент за човечност, а за дел од газдите простор за неверојатен профит. Добар процент од нив двојно ги зголемија цените на одделни производи, необходни за поплавените места, со сознание дека се барани во моментов, па целта е за кратко да го набилдаат профитот. После многобројните реакции на граѓаните, остро реагираше и владата, која на последната седница донесе одлука за определување на највисоките цени на одделни производи во трговијата на мало, на ниво кое се применувало до 5 август оваа година. Поплавите за некој се момент за докажување на човечноста, а за некој ништо друго освен обичен профит. Деновиве особен револт кај граѓаните предизвика цената на гумените чизми, кои после поплавите се продаваат по двојно повисока цена. Што човек е тој кој се обидува да спечали денар плюс на грбот на маката на настраданите, се дел од реакциите на граѓаните по социјалните мрежи. Дел од трговците по не знам која основа одлучија да ги зголема цените за чизмите, кои всушност се необходни за да се влезе во поплавените подрачја. Револтот од граѓаните го изразија најмногу преко социјалните мрежи. До организацијата на потрошувачи мале бројот на пристигнати поплаки, но се едно, тие остро апелираат до трговците да ја покажат својата хуманост и да не ја користат оваа елементарна непогода за да заработат денар плюс. Вела дека за лихите од продуктите кои се необходни за во кризните подрачја подобро да ги доделат бесплатно отколку да се богатат, од што корист не би имал никој, а тие би си направиле само еден лош маркетинг. После многобројните реакции на граѓаните остро реагираше и владата, која на последната седница донесе одлука за определување на највисоките цени на одделните производи во трговијата на мало, на ниво кое се применувало до 5 август 2016 година. Од Министерството за економија информираат дека одлуката донесена врз основа на член 30 став 1 алинеја 2 од Законот за трговија се однесува на флаширана вода, свеки за домакинство, заштитни ракавици, гумени чизми, лопати, заштитни маски и средства за дезинфекција. А поради случај на злоупотреба на дел од трговците констатирани при проверка на Државниот пазарен инспекторат по поплавите во Скопскиот и Тетовскиот региони зголемената употреба на производите. Министерството за економија појаснува дека користејќи ја зголемената побарувачка на овие производи, некои трговци ги зголемија цените на флаширана вода, свеки за домакинство, заштитни ракавици, гумени чизми, лопати, заштитни маски и средства за дезинфекција, па целта на оваа одлука е да се вратат цените на овие производи на нивото
кое важело до 5. август 2016 година пред поплавите, кога побарувачката за овие производи била нормална, тоест немало побарување на значителни количини за овие производи. Имајќи предвид дека цените на производите трговците ги утврдуваат самостојно и како резултат на ова, цените на овие производи се различни кај секој одделен трговец, со враќањето на цените на нивото од 5. август 2016 година не се нарушува правото на трговците за самостојно формирање на цени, бидејќи истите тогаш биле формирани самостојно, стои во сообштението. Одлуката влегува во сила со денот на објавувањето во Службен весник на Република Македонија, а ќе се применува до 31. август 2016 година. По иницијатива на музичката звезда Охриѓанката Елена Велеска, а во организација на Општина Охрид и Општинската организација на Црвениот крст на градскиот плоштад Свети Климент Охридски се одржа хуманитарен концерт за помош на настраданите од невремето во Скопскиот регион. Во изминатиот период Охриѓани на различни начини се организираа да помогнат во погодените подрачја. Музиката и хуманоста ги истоплува душите, ги надминува разликите и ги обединува луѓето. Благодарност за сите хумани луѓе. Ова што вие го направивте е само мал придонес, но со големо значење, истакна организаторите на концертот. Успешно реализиран хуманитарниот концерт кој се одржа на градскиот плоштад по иницијатива на пеачката Елена Велевска, а во организација на Општина Охрид и Општинската организација Црвен крст Охрид. Вкупно се собрани 101.570 денари, 50 евра, 20 американски долари, 5 новозеландски долари и 20 лева. Организаторите на концертот велат дека охријани сочувствуваат со семејствата на загинатите од невремето во Скопскиот регион и се солидаризираат со оние на кои им е причинета материјална штета. Нашите музичари апелираат до граѓаните да бидат хумани и да помогнат кој колку што може. Се разбира дека сум отворен за соработка за сите вакви настани, секаде што треба се помогне ќе бидам тука. Баш ми мило што Елена Велевска ме покани на нејзиниот концерт и се надеваме ето уште еднаш да се покажат охриѓани дека се навистина хуманитарци. Барем ние фолкерите, добро познато е дека секогаш настапуваме на хуманитарни концерти. Дури ако ги нема, еве како овој пример ќе се организира, секогаш сме тука да помогнеме, нели кој колку што може. Не е прв пат да учествуваме на ваква манифестација која што оди во добротворни цели. Ќе им порачам да бидат хумани, да се соживеат со маката кои што ја имаат жителите во населбите во Скопје. Ова е прв официјални настап на отворено вака на плоштад, иначе сум настапувал и повеќе пати. Би им порачал на сите оние кои што можат, кои се во можност, колку што можат да донираат, да помогнеме колку што можеме сите заедно. Знаеме дека е голема криза во целиот свет и во нашата држава, али она малце што е за нас, за некого е многу. Со своја донација, бебечки пелени, вода и конзервирана храна на хуманитарниот настан помогнаа и Тамаро Маркетите. Организаторите упатуваат голема благодарност до естрадните уметници кои учествуваа на овој хуманитарен концерт, како и до сите хумани луѓе кои со својот прилог финансиски или во материјални добра помагаат на погоденото население за справување со последиците од поплавите. Во рамки на фестивалот Охридско лето, вечерва со почеток во 21 часот во Црквата Света Софија, ќе се одржи вечер на Европската Унија. Ќе настапи Нина Костова од Македонија и Хеншел Гудачки квартет од Германија. Средствата од продадените карти од вечерашниот концерт ќе бидат наменети за настраданите во поплавите. Вечерва во Црквата Света Софија ќе се одржи традиционалната манифестација Вечер на Европската Унија. Концерт ќе одржат македонската пианистка Нина Костова и германскиот гудачки квартет Хеншел. Гордана Јосифова Неделковска, музички селектор на фестивалот, истакна дека е големо задоволство што традицијата продолжува понатамо и што оваа година ќе се прослави јубилеј од 10 години во однос на соработката со канцеларијата на Европската Унија. Голем број светски познати уметници изминатите 10 години беа наши гости на фестивалот и дадоа особен придонес во квалитетот на фестивалската програма. Она што е особено важно е тоа што фестивалот Охридско лето и понатаму продолжува да ја реализира со успех идејата македонски уметници да настапат заедно со светски познати ансамбли.
Гудачкиот квартет Хеншел соработува со значајни музички уметници, а имаат издадено и неколку компакт дискови за кои имаат добиено и повеќе награди. Гости се и на националните и интернационалните надпревари каде остваруваат бројни успеси. I'm quite a new member of this quartet. Многу сум среќен што сум овде заедно со моите колеги. Јас сум прилично нов член во квартетот. Заедно имаме изведено многу успешни концерти, а сигурен сум дека и вечерашниот концерт ќе биде извонреден. Покрај изведувачката дејност, членовите на овој квартет редовно се појавуваат како професори гости во најзначајните музички институции во светот, како што се Универзитетот Јејл во Соединетите Американски држави, Кралскиот коледж за музика во Англија и Универзитетот во Мелбурн, Австралија. Навистина сме горди што сме дел од овој фестивал и што сме заедно со светски познати музички имиња. За нас е големо задоволство што првпат ќе свириме во црквата Света Софија и ќе имаме можност да го видиме фреско живописот и прекрасната акустика. Она што е особено значајно е тоа што фестивалот Охридско лето се вклучува во големата хуманитарна акција за поддршка на настраданите семејства од Скопскиот регион. Организаторите ги канат сите љубители на уметноста да бидат дел од овој голем уметнички настан, а со тоа и да ја покажат својата хуманост. Здружението на пензионери на Охрид и Дебрца донираше за настраданите семејства од поплавените подрачја. Членовите на ова здружение донираа голем број средства за хигиена, постелнини, облека и обувки и уште голем број материјални добра кои во текот на денешниот ден, а најдоцна до утре ќе бидат доставени на семејства во општина Газибаба. Ова не е нивна прва хуманитарна акција, а од здружението вела дека нивната хуманост ќе продолжи во иднина. Издруженијето на пензионери на Охрид и Дебрца се приклучи кон хуманитарната акција за помош на погодените семејства од поплавите. Согласно договорот кој го имаме со Здруженијето на пензионери на Македонија и ние пристапивме кон една акција која што на вистина е потребна. По тој повод, нашите активисти донираа облека и обувки, средства за хигиена, постелнини и уште голем број материјални добра кои ќе бидат доставени кај оние семејства на кои им се непотребни, истакна Ѓорги Трпчевски, претседател на Здружението на пензионери на Охрид и Дебрца. И сметаме дека еве преку една ваква активност сакаме да се вклучиме и да помогнеме на оние навистина кои што имаат неопходна потреба. Ова пратка ние ќе испратиме дали во денот поплавнево или пак сабајле утре, зависи од превозот што ќе го организираме, ќе биде донирана за ќе биде однесена до Здружението на пензионерите Газибаба. Ружа Балеска, претседател на Актив на пензионерки, истакна дека оваа хуманитарна акција во моментов е најнеопходна, бидејќи ова што се случи е голема загуба за жителите на овие места. А ние како Актив на жени, заедно со Здружението на пензионерите за Охрид и Дебрца, во повеќе наврати организираме хуманитарна помош и преку Црвениот крст. Не се броја, значи, колку пати имаме организирано, а најмногу излегуваме во пресред по потребата и кога ќе се договориме со председателство на Здружението на пензионери. Од Здружението на пензионери истакна дека ваквите хумани акции ќе продолжат и во иднина, со цел да им се помогне на сите луѓе на кои им е потребно. Охридска банка заедно со вработените обезбедија донација за настраданите во износ од 600.000 денари. Како што информираат, дел од донацијата ќе биде ставена на располагање на Црвениот крст на Македонија, а останатиот дел денеска е директно испорачан од тимот волонтери од Охридска банка со Сиете Женерал до најзагрозените од поплавите, жителите на Попово Мало во селото Стајковци. Донацијата се состои од 350 фрутирски покривки, 200 гумени чизми и 4300 парчиња, односно 500 килограми конзервирана храна. Институциите од културата се вклучуваат во акција за помош на населението од поплавените подрачја по невремето во Скопско. Театрите, музеите и галериите ќе реализираат представи, концерти, продажни изложби и други активности, а собраните приходи од продажбата на билетите ќе биде префрлена на посебна жиросметка наменета за помош на граѓаните погодени од поплавата, информираше денеска Министерството за култура, која ја соопшти и програмата со хуманитарните настани.
Министерството за култура на 21 август на локалитетот Кокино во рамки на проектот Кокино македонски бренд ќе организира настан насловен како Тврдина на сонцето. Во текот на целиот ден ќе се реализираат едукативни програми, работилници, астрономски предавања, кино на отворено, а вечерта во склоп на музичката програма концерт ќе одржат Мухамед Ибраими, Фултин и Кирил Джаковски. Настанот ќе биде хуманитарен и сите средства донирани од сите посетители ќе бидат наменети за жителите од поплавените подрачја. Министерството за култура ги повикува граѓаните од целата држава да ги посетат настаните, затоа што, како што наведува, секој купен билет значи мал придонес и помош на нашите граѓани од поплавените подрачја. Хуманитарното културно лето започнува вечерва со хуманитарен концерт «Вечер на ЕУ» на македонската пианистка Нина Костова и гудачкиот квартет «Хеншел» од Германија. На 14 август хуманитарен и концертот на Државниот камерен оркестар Солистичка академија со виолинистката Айман Муса Кајаева од Казахстан. Од 19 август до 17 септември сцената во театрот во Скопје е наменета за неколку хуманитарни представи, меѓу кои не се клади на Енглези, Свадбата на Фигаро, Брачна игра, Прекината Одисеја. Театар Фабрика, представа Буре Барут, Снежана и седумте джуджиња, Чолак и уште многу други. Во Охрид за 17. септември е закажана представата Парламентарки, а приходите од билетите од месец август за посетата на Музеот на вода ќе бидат исто така донирани. Кон културното хуманитарно лето се приклучуваат и театрите од повеќе градови на Македонија, меѓу кои Охрид, Кавадарци, Прилеп, Струга, Битола и Штип. Сите имаат иста мисија да соберат што повеќе средства од продажба на билетите за помош на настраданите скопјани. Ракометната школа Седмерец уште еднаш покажа како е да се делува сплотено и како тим. Приклучувајќи се кон многуте хуманитарни акции кои деновиве се одржаа во Охрид за помош на настраданото население по поплавите во Скопје. На отворениот пункт од ракометната школа беа донирани средства за лична хигиена, вода, конзервирана храна, како и финансиски средства кои уредно беа уплатени на жиросметка. Како е да се делува сплотено и во тим, уште еднаш покажа младата ракометна надеж, односно ракометната школа Седмерец, која се приклучи кон многуте хуманитарни акции, кои деновиве се одржаа во Охрид, а се со цел да им се помогне на настраданото население, кое се наоѓа во тешка состојба по поплавите кои го зафатија Скопскиот регион на 6-ти овој месец. На отворениот пункт од ракометната школа Седмерец, сите членови како и граѓани донираа средства за лична хигиена, облека, флаширани напитоци, конзервирана храна, како и финансиски средства, кои уредно беа уплатени на сметка. Ракометната школа со сите свои членови и стручни лица со оваа акција ја покажаа својата хуманост, а воено испратија и силен апел до сите сограѓани што помасовно да земат учество во помагањето, како финансиски, материјално, така и со физичка сила, зашто поскоро жителите на овие погодени подрачја од поплавите да го вратат својот живот во нормала. Светска сцена и најсовремено озвучување за настапот на Продижи најавуваат од Авалон продукција. Охрид ќе ја добие најголемата сцена досега, а настапот ќе биде збогатен со неверојатни светлечки ефекти. Освен што оваа светски популярна група ќе настапи за прв пат во Македонија и тоа токму во Охрид. За настапот се очекува и навала на туристи. Од Авалон додаваа дека се најавени гости од сите балкански земји, како и од Англија и Холандија. Шест камиони со опрема пристигнаа во Охрид за настапот на светски популярната група Продиџи. Станува збор за светска продукција и најсовремено озвучување, вели Ивона Нолчева Плавевска од Авалон продукција. Станува, како што кажа, збор за светска продукција. Имаме озвучување од Америка директно кој се носи. Истото беше за Скопје Колинки настапот на Девид Гета. Имаме огромна сцена, многу светлечки ефект. За прв пат во Охрид, точно како што кажав, ова е ЕАВ Ања, светско озвучување, значи немало такво до сега во Македонија, т.е. во Охрид. Звукот е навистина феноменален. Охрид ќе добие за сега најголемата сцена за настап на група. Со настапот на оваа светски позната група се очекува и голем број на туристи кои ќе дојдат специјално за нивниот настап.
Со настапот на групата Продиджи се очекува добра промоција на Охрид како туристичка дестинација. Имаме интерес од сите земји од Балканот, имаме најавени гости од Англија, од Холандија. Очекуваме навистина огромна посетеност за овој концерт. Очекувањата се дека бројката на посетеност на овој концерт ќе ја надмине она од настапот на Лени Кравец во 2008 година, додаваат од Авалон продукција. Морето ми е до колена на Јовица Ивановски, глаголјубни песновидения од Димитар Пандев, времено и трајно од Јован Стрезовски, посланија и риданија од Кочото Пузовски и светлината на Света Гора од Иван Джепаровски се најдобрите поетски остварувања помеѓу две изданија на Струшките вечери на поезијата. Во оваа конкуренција на 26 месецов ќе биде прогласен добитникот на престижната награда Браќа Миладиновци. Жири комисијата за доделување на наградата Браќа Миладиновци за најдобра поетска книга на македонски јазик, издадена помеѓу две изданија на Струшките вечери на поезијата, од пристигнатите 46 книги од 45 автори на конкурсот, во потесен избор ги избра следните поетски остварувања: Морето ми е до колена од Јовица Ивановски, глаголјубни песноводиња од Димитар Пандев, времено и трајно од Јован Стрезовски, посланија и риданија од Кочо Топузовски, светлината на Света Гора од Иван Джепаровски. Одлуката на жири комисијата е донесена после првите состаноци во пресрет на 51-то издание на Струшките вечери на поезијата. Составот на жири комисијата, согласно правилникот за работа, и понатаму останува таен до донесувањето на конечната одлука. Согласно програмските измени од минатата година во посебна програмска содржина, ќе бидат представени поетите чии книги се нашле во потесниот избор. Добитникот на најпрестижното годишно национално признание за поезија во Македонија, наградата Браќа Миладиновци за 2016-та, ќе биде соопштен на официјалната пресконференција на жири комисијата, која ќе се одржи за време на фестивалот на 26-ти овој месец во 13 часот и 30 минути. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со ОДВА телевизија и имајте пријатно попладне. Довидување.